Локалната самоуправа и јавните предпријатија не се снајдоа во расчистување на последиците од снежното невреме, критикуваа денеска од ВМРО-ДПМНЕ. Почитуван градоначалник, несомнено не сте информиран за состојбата во јавните предпријатија. Вашиот предходник, од џебот на граѓаните, набави сомнителна соларка, која амортизирана и стара 20 години, но платена во износ од 40.000 евра. Меѓу другото, очигледно не знаете дека потрошени си дополнителни 750.000 денари за индустријска сол, за која прашање е дали и каде се употреби. Истите требаше да се најдат во вакви неприлики, но и после 48 часа излезе на површина слабиот менаџерски капацитет на локалната самоуправа и на јавните предпријатија. Во однос на критиките реагираше Штипскиот градоначалник. Каква реакција да кажеме, кога овие луѓе веројатно не се воопшто излегле да видат што се случува со градот. Сите средства, сите сили, сите вработени беа многу добро организирани од моја страна како градоначалник. Луѓето беа 48 часа на терен, снегот се чистеше буквално 24 часа седум. Значи, буквално од првиот момент кога почна да врне снег, се чистеа улиците, се чистеа тротуарите. Јас не паметам дека после ваков снег, ваков интензитет на снегот, на терен беше завршена работата на лице место.